Преадаптирање и преструктурирање на индустријското производство во услови на светска економска криза и намалена побарувачка на пазарот е единствен пат кој води кон успешен локален и регионален развој. Блауен е административен центар на југозападна Саксонија, има 80.000 жители, а доминантна стопанска гранка е текстилството. Благодарение на семејните фирми специализирани за изработка на специфични везови, пред 80-ти на години Плауен бил најбогат град во регионот Фолкланд. По Втората световна војна за нечискиот еснаф е потиснат од големите текстилни фабрики, со голем број вработени, а низок приход. Во 80-тите и 90-тите години од минатиот век, текстилната индустрија колабира и се создава потреба од отворање на нови капацитети. Со помош на Европските фондови за обнова и развој и донации од Западна Германија, се отвараат помали фабрики опремено со високо софистицирани машини за производство на тканини со карактеристични везени орнаменти. Меѓутоа, и ова не било доволно, па сега фирмите се преориентираат за производство на тканини за хајтек технологии. Несомнено мора да се спомене дека изминативе 15 години, само во оваа општина се донирани 250 милиони евра. Заради размена на искуства и можна понатамошна соработка, градоначалниците од источниот и југоисточниот плански регион оствари официјална средба со градоначалникот на Плауен. Градоначалниците на источниот и југоисточниот регион денеска остварија средба со градоначалникот на градот Плауен и отворија можности за соработка помеѓу овие два региона со регионот Фокланд, каде што Плауен е најголем град. Богата општина значи и богати граѓани, со самото тоа и поголем бенефит за регионот. Студиското патување во организација на ГТ за ред и инвент овозможи нашите градоначалници да се стекнат со нови емпириски сознанија и нивна можна имплементација во реализацијата на регионалните проекти. За Инфо на Ирис телевизија од Сојузна Република Германија, Трајан Ристовски.